Во чест на Илинден, Коњаничкиот марш во Куманово денеска повторно ќе започне од Тромеѓа во 18 часот, но овој пат кон населбата Доброшане. Таму коњаницата ќе пристигне околу 19 часот и по кусо задржување ќе продолжи кон селото Рашац, каде што во 20 часот ќе пристигне кај црквата Свети Илија. Утре пак, токму на Илинден, коњаниците ќе маршираат низ улиците на градот. Стартот е во 18 часот од Тромеѓа, а завршницата е планирана до 20 часот во близина на спортската сала, информира Иван Цветковски, организатор на Илинденскиот коњанички марш во Куманово и претседател на Културно-уметничкото здружение Коњаница Букефал. Вчера маршот започна во 17 часот од црквата Свети Димитриј во Тромеѓа, пошто коњаницата по 18 часот пристигна во населбата Карпош, каде што беше пречекана од голем број граѓани, а дечињата кои што изразија желба имаа можност да се фотографираат со коњите. Следните локации беа Ајдучка чешма, Перо Чичо и на крајот населбата Иго Тричковиќ.